Пусто е. Без тебе пусто е. Незаборавен џем сешн во чест на Александар Коларов Цеата вчера вечер се одржа во Дом на млади во Штип. Настанот собра бројни музичари, пријатели и љубители на добрата музика, кои со звук и емоции му одадоа почит на еден од најзначајните фигури на штипската сцена. Вечерта беше исполнета со настапи исполнети со енергија, импровизација и искрена љубов кон музиката. Колегите на Александар упатија трогателни говори, потсетувајќи се на неговото влијание и човечност. Настанот со бесплатен влез стана вистински символ на заедништвото и спомен што ќе живее долго. Можам да кажам дека он беше пример за како треба да изгледа добар човек, некој што ги става другите пред себе и беше професионален во неговата работа и малку ми е тешко да зборам, ама сакам да кажам дека него би го запамтил како пример како би изгледал некој еден добар човек, како треба да изгледа и само сакам да кажам дека многу, многу ни недостасува и го памтиме само по добро. Оваа вечер ќе свириме у негова чест. Тука да, ако го слушаш, ако го гледаш, знаеш дека нема да го фалиш. Малку сум во години, еве, неколку години сум постар од него. Меѓутоа, он тука има почнато на оваа сцена со средношколски бендови, гимназиски бендови, така. И со Опашино, со Владко Вампиро. И тоа му беа почетоците на Цеата. Од таму се знаеме, значи, од Дом на млади. И Царство небеско. Тие луѓе никогаш нема да се забрават, да ги памтиме, нели? Во добро. Да. Некои од колегите споделија и смешни моменти со Коларов, со носталгија и им течеа солзи по нивните лица. Цеата беше тука, така, тука стоеше и јас од трема, немам ги, пред песната ги забравив акордите. И го прашувам него и се сеќавам дека без никаква паника ми ги кажува, цела песна се вртена кај мене да го гледам у рацете кој што треба да свиреме. И еве, после 20 години, Цеата пак не враќа на сцена тука. Нема да го забравиме и нека му е вечна слава. На крајот од оваа музичка вечер, сите колеги негови се сложија. Александар не беше само музичар, тој беше дел од душата на Штип. Во трагичната ноќ во Кочани, кога го загубија неговиот живот и каде загинаа многу млади луѓе, згасна една светла ѕвезда, но неговата светлина продолжува да блеска. Штипјани ќе го паметат и понатаму, не само заради песните што ги остави зад себе, туку и за духот, енергијата и инспирацијата што ги посеа помеѓу нас.